Имаме голема чест денеска да соопштиме една убава, голема, радосна вест за нашиот универзитет и воопшто за македонската јавност со потпишувањето на договорот со Великотрновскиот универзитет, еден од најголемите бугарски универзитети во делот на докторските студии. Се разбира, ова е прв почеток во делот на нашата соработка, меѓутоа, мислиме дека оваа соработка ќе се продлабочи и ќе биде многу поголема и поисполнета во иднина, особено што, значи, ние и порано почнавме со, условно да кажам, со помали проекти, меѓутоа од идните години очекуваме оваа соработка да биде навистина плодна и сѐ подобра и подобра. Меѓународниот славјански универзитет „Гаврило Романовиќ Државин“, остварувајќи ја својата визија, практично се најде во рамките на севкупните развојни програми што произлегуваат од Статутот и Правилникот на Меѓународниот славјански универзитет. Во оваа пригода, со потпишувањето на договорот, сакам да нагласам дека се воспоставени сериозни и објективно реални прилики за понатамошно работење и дејствување. Во оваа пригода, како што имавме пред малку можност да чуеме, сакам да нагласам дека со потпишувањето на договорот практично ги отворивме и портите со Меѓународниот славјански универзитет, во овој случај со Велико Трново. За нашиот универзитет претставува сериозен напредок во остварувањето на севкупната стратегија на универзитетот. Ние се радваме, че имаме възможност да склучиме. Со потпишувањето на договорот за меѓународна соработка со вториот по големина, како што кажа проректорот, универзитет во Бугарија, се отворени вратите на идните студенти на Меѓународниот славјански универзитет, за почеток на докторантите, бидејќи, како што кажа и проректорот, тие имаат преку 50 програми за докторски студии и сите идни студенти кои што планираат да се запишат на нашиот, односно на Великотрновскиот универзитет, може да повалат во иднина со апликација на Меѓународниот славјански универзитет, за да го остварат своето право, односно да докторираат на програмите кои што ги има Великотрновски универзитет. Бакалаврски програми.